поддршка за секоја жена која што го поминува овој тежок, сензитивен процес. Благодарност до здружението кое што гледа во нас соработник и поддршка и дава поддршка на сите жени кои што го поминуваат овој процес. Поддршката од нас како влада не е само декларативна, туку е конкретна и едно барање кое што го имаа со години граѓанските здруженија, но кое што го имавме и ние како жени и го предложивме во изборната програма за минатите избори. Тоа се шест бесплатни инвитро обиди за прво дете. Така да, како активни чинители во општеството, ние ќе продолжиме и понатаму да работиме на кревање на јавната свест за неплодноста, но и за поддршка на зголемување на наталитетот, затоа што последиците од намалување на наталитетот навистина се тешки. Нашата цел е да ги рушиме табуата и да ги подобриме условите на IVF пациентите кои што се борат со ова, бидејќи борбата е макотрпна и финансиски исцрпувачка, а ние сме тука како здружение единствено во оваа држава кои што пружиме поддршка и даваме порака дека пациентите не се сами.